Бесплатни ранци и училишен прибори годинава ќе добијат дечињата кои за прв пат ќе седнат во училишните клупи во Основното училиште „Страшо Пинџур“ во Карбинци. Градоначалникот на општина Карбинци Виктор Паунов посочи дека традиционално, како и секоја година, и годинава родителите на дечињата ќе добијат еднократна помош од 3000 динари. За прв пат од септември во училишните клупи ќе седнат околу 50 првачиња, бројка што речиси е идентична како и лани. Основното училиште во Карбинци „Страшо Пинџур“ е со една константна бројка на новозапишани првачиња, така да идентична е бројката од лани за овие дечиња кои што ќе тргнат за прв пат во училиште. Се работи за бројка од 50-ина дечиња. Општина Карбинци традиционално со училиштето и оваа година ќе им додели бесплатни ранци, бесплатен училишен прибор на дечињата и она што го најавив претходно, традиционално веќе повеќе години во низа доделуваме еднократна парична помош до родителите во висина од 3000 денари. За разлика од Карбинци, поголемите општини се соочуваат со проблемот со намалување на бројот на дечиња кои се запишуваат во прво одделение. На пример, во Штип лани имало запишани 580 првачиња, а оваа година во училишните клупи во Штип треба да седнат 559 првачиња. Согласно податоците добиени од страна на Секторот за внатрешни работи Штип, бројката на првачиња е намалена за 20. Уште позагрижувачки е фактот дека оваа бројка не се исполнува, бидејќи родителите заминуваат во странство, а децата се запишуваат во други градови. Токму затоа се формираат и паралелки со помал број на ученици, а годинава тоа е пракса не само во основните, туку и во средните училишта во Штип.